Одлуката за изградба на овие две нови факултетски згради ја сметаме за проблематична од повеќе аспекти. Значи, првично, според наши сознанија, Сенатот никогаш не донел одлука за воопшто градење на нови објекти во склоп на кампусот кај УКИМ. Па со тоа сметаме дека наметнатата одлука за изградба на овие објекти е своевиден упад во универзитетската автономија. Второ, самата локација е проблематична, затоа што овој кампус не може да ги, веќе има проблем со бројот на студенти и луѓе кои ги удоволува, па уште неколку илјади студенти да се додадат во две нови згради би направило голем број на проблеми, би ја влошило и онака лошата сообраќајна состојба, би уништило голем дел од зелената површина и дрвата околу факултетите. Исто така проблематичен е и изборот на барокниот стил, кој не само што не се вклопува со ништо од веќе изграденото на кампусот, сметаме дека не треба ни се зборува за иронијата да се гради барокна зграда на факултет за информатичка технологија и компјутерско инженерство. Сметаме дека самиот избор на барок е една длабока навреда за студентите кои треба да се, а и се, движачката сила во државата.